Самото дете не е свесно на какви предизвици, особено негативни, може да најде. И затоа е многу важна улогата на родителите и постојаната комуникација на тема што се случува онлајн. И генерално на интернет, меѓутоа и на социјалните мрежи и медиуми, особено бидејќи станува збор за појави кои што најмалите не можат да ги препознаат. Главните препораки се до тоа да се биде внимателен што прават децата, не да се биде исплашен или тоа да се третира како нешто што е странно и страшно, туку повеќе низ еден дијалог и партнерство со децата да се соработува до одредена возраст, додека, нели, не се осамостојат и не можат сами да ги препознаат тие опасности.